Научната конференција ФИЛКО, организирана од страна на Филолошкиот факултет во Штип на УГД, собра лингвисти од цела Европа. Ќе имаме многу излагања на гости од целиот свет, значи имаме од Русија, имаме од соседна Бугарија, имаме од Словенија, имаме од Турција, имаме од Германија, имаме од Франција. Значи се обидовме на еден начин да ги собереме сите љубители на јазикот кои што ќе говорат на различни теми од областа на јазикот, литературата и културата. На конференцијата се дискутираше за различни теми од областа на филологијата, културата и образованието. И студентов, и преподавателей. Нам ќе ни биде чест и задоволство да ги видиме вашите студенти и вашите професори на нашата конференција која што се одржа оваа година. И македонской книги. В Воронеже развивается школа. Учврстување на врските со Универзитетот Гоце Делчев. Научных связей с университетом Гоце Делчева. Особенно ценно для нас то, что страна Балканско-македонскиот центар се занима со предавање, односно кај него се учат балканските јазици, вклучително и македонскиот. Конференция ФИЛКО, вот, которой мы являемся соучастниками. На овој начин, Македонија и преку јазикот и културата се поврзува со другите европски, особено словенски народи. Мислам дека е многу важно прашање да се промовираат овие интеркултурни врски во развојот на јазичните посебности на државите, бидејќи тие се основа за зближување на она што значи заедничко живеење во Европската Унија како заедница на различни јазични групи, на различни народи, меѓутоа во секој случај треба да научиме да се разбираме и треба да научиме да живееме заедно сите различности што ги имаме во себе. На конференцијата беше промовиран и првиот речник на синоними на македонски јазик. Навистина можеме да се пофалиме од Филолошкиот факултет при УГД дека направивме нешто, секако со помош на студентите, и покажавме како сето она теоретски што го објаснуваме можеме да го работиме со студентите, односно до определена мера, а потоа професорите да покажат како тоа од теорија се преоѓа во практика. Инаку, меѓународната конференција ФИЛКО, Штипскиот универзитет ја организира по трети пат.